Нов инвестицијски циклус за позасилен економски раст. Македонските стопанственици имаат амбициозни планови кои конечно треба да ја позиционираат економијата на брза трака. Пред крајот на 2025-та веќе имаат планови за наредната година, која треба да биде една од клучните за исчекор на овој план. Од неголемата бизнис асоциација во државата се најавуваат нови инвестиции. Велат дека е дојдено времето да се разговара за двојно поголем економски раст, но за тоа да се случи треба и поголема поддршка од надлежните. Председателот на Стопанската комора Бранко Азевски вели дека за државата мора приоритети да бидат зголемувањето на извозот, поддршка на иновациите и инвестиции во образованието. Раст од 7% во период од 10 години за ред, за да може да ги задржи и да останат тука, ако не сите овие ги сирува. Нашата мисија практично е да создадеме квалитетен кадар кој што комората ќе ја држи во кондиција при креирањето на политиките на раст, да овозможи просперитет и профит за компаниите, а подобар стандард за граѓаните. Инфраструктурата е најважна за бизнисмените. Тие бараат што побрзо завршување на започнатите проекти за изградба на патиштата и железницата. Тоа ќе значи побрз транспорт на стоки и поголем извоз во странство. Азевски вели дека предолго се чекало на овие проекти и многу се доцни. Соседите биле далеку пред нас, особено Косово, кој го реализирал автопатот до македонска граница. Бранко Азевски беше во посета на изградба на автопатот Приштина-Скопје од косовска страна пред 7 години. Има изјава дајано тука во телефонот ми е, заедно со председателот, а ние сега ќе се гордееме што 12 километри ќе ги правиме сега. Мислам, све сум кажал со тоа, јас поддржувам секаква работа што е врзана за инфраструктурата и мора машки да се влезе во таа работа, без тоа нема ништо. Тоа го кажа и представниците кои што се тука. Македонската влада не ја промени проекцијата за економски раст за годинава од 3,7%. Светска банка очекува 3,1%, а Европската банка за обнова и развој зголемување на економските активности за 3%.